Штип наредната година ќе троши 15,2 милиони евра. До година општината планира да инкасира и да потроши повеќе пари од тековната година. Поради ова и вкупниот и основниот буџет се проектирани за неколку проценти повеќе. Вкупниот буџет ќе биде 946 милиона денари, додека основниот буџет ќе биде 507 милиона денари. Значи, вкупниот буџет бележи покачување од 1,5% во однос на претходниот буџет, а додека основниот буџет ќе биде со 5% зголемен. Како и тековниот, и буџетот за наредната година има развојна компонента. Дури 43% од средствата општината ги планира за инфраструктурни проекти. Според плановите за трошење, околу 65 милиони денари наредната година ќе се издвојат за двете големи развојни програми. Тоа се обиколницата помеѓу улица Гоце Делчев и Борис Краѓер, кој што ќе ги поврзува индустрискиот дел со населбата Сењак и патот, регионалниот пат до општина Карбинци. И исто така, вториот проект, односно програма за развој, е асфалтирање и реконструкција на улиците во село Караорман. Традиционално на најголем приход општината се надева од прибирање на даноци, 250 милиони денари, трансфери и донации, 143 милиони, 100 милиони денари од продажба на градежни парцели, додека останатите приходи се со помали суми. Кога во прашање се расходите, 220 милиони денари се предвидени за капитални инвестиции, додека над 71 милион ќе завршат како плата и придонеси за администрацијата. Во склоп на буџетот годинава влегуваат и средствата потребни за организирање на локалните избори, во висина од околу 3 милиони денари.